2. август 1944 година во манастирот Прохорчински беше одржано првото заседание на антифашистичкото собрание на народното ослободување на Македонија. Одржувањето на ново собрание беше круна на 4-годишната народно-ослободителна борба и антифашистичка борба на македонскиот народ во текот на Втората светска војна и секако најзначаен чин и круна на целокупната борба во овој период од историјата на македонскиот народ. Летово веќе Македонија практично беше слободна, освен големите градови. Тогаш одлучихме да го одржиме заседањето и беше една дискусија каде да се одржи и кој датум да се одржи. Кога се веќе одолжи времето за одржување, тогаш се решихме да го поврземе првото заседање на Асном со Илинденското востание. И затоа во нашиот народ се говори за втор Илинден за ово заседание. Прогласувањето на Демократска Федерална Македонија во рамките на ова прво заседание на Асном се реализираше една од целите на македонската борба, борбата за државност. Но само на дел од етногеографската територија на Македонија, значи се формира држава со ограничен суверенитет во рамките на Демократска Федерална Југославија. Имено, на 29. ноември 1943 година во Јајце беше одржано второто заседание на Авној, на кое македонскиот народ беше прогласен за равноправен со другите југословенски народи, нему беше признаено правото на државотворност и Федерална Југославија се формира врз национален принцип, односно право на држави добија оние народи кои надвор од границите на Југославија нема своји национални држави. Првото заседание на Авној, по Македонија не беше спомената како република уедно за федерацијата. Туку по сугестија на Ранко и Стоа да бидеме покрајина, као Косово, Војводина. Така да ние, ако не беме организирани како еден корпус, а единица изузетно способна за војување и ако не ги ние победи изувуваме, сумњам дека ќе останеме ние република. Покрајна да. На второто заседание на Авној донесена е одлука за организацијата на Југославија и републиките како самостојни суверени овај организми, дури и со право на одцепување. Ако се донесуваше првиот устав на Југославија, то право не се некако замагли и пишува користејќи го правото на самоуправување се обединија. Залагањето на Ченто е незино обединување, формирање на македонска суверена национална држава со сите атрибути и да таа држава сега влегува во однос со другите држави. Наоѓува во сукоп со инструкторите на ЦК на КПЈ, односно Темпо и Радосавлевич. Ченто се побуни. Се побуни тука и Лазо го однесе на састанак кај Карден и тој бара да се ова право внеси. Додуше бара и некој од граѓанските партии кој бе возобновени во Србија. Ние немавме, па немаше ништо да се возобнови. И беше мало и цврсто, да кажемо, онака просто
простиот израз, тврдоглав, па стоеше, држеше многу до својето мислење и бараш на кардел му има речено, јас не можам да гласам за тоа устав. Епа, ако не можеш да гласаш, кој ќе се гласа за уставот, ти напушти го собранието. И така, така се деси. Тука се створи една опозициона група визави Централниот комитет на Македонската партија. И некаде тука може би лежат корените на една појава која набрзо по конституирањето на првата современа македонска држава ќе биде наречена појава на автономизам и сепаратизам. Прашањето за обединување на македонскиот народ беше децидно поставено на 24. јуни 1944 година на островот Вис од страна на македонската делегација во состав Методи Адонов Ченто, Емануел Чучков и Кирил Петрушев, кои заедно со Светозар Вукманович Темпо отидоа на Вис кај Националниот комитет на ослободувањето на Југославија, кај Јосип Броз Тито, да го постават прашањето за дефинитивно обединување на македонски од народ. Тито како голем дипломат, имајќи увид во целокупната меѓународна ситуација, а пред се воден од фактот дека меѓународното признавање на Југославија зависи од тоа Југославија да остане во предвоените граници и дека само на таков начин ќе ја добие поддршката за тој да остане на власт после војната од страната на британците и американците, дипломатски им дава една сугестија на македонската делегација дека вика вашето право барање за право за обединување е ваше природно право, но сега не е време и момент акциону да се постави барањето за обединување. Македонската делегација Методи Андонов Ченто разочарани се враќаја од Одвис бидејќи знаат дека сето тоа нема да се реализира онака како што планирале македонците во текот на Втората светска војна. Во самите документи на АСНОМ е донесена постои дека основната цел на борбата е обединување на македонскиот народ. По завршувањето на заседањето, значи од август месец 44 година до декември месец 44 година, политичкото раководство и военото раководство на значи, президиумот на АСНОМ започнува да води една самостојна политика која што политика е политика на договарања со соседните држави врз база на билатерални односи. Таквите чекори преземени од страна на президиумот на АСНОМ беа доставени до централата во Белград, односно до на Националниот комитет на ослободувањето на Југославија. И кога се виде дека, кога Тито дознал да дознава дека во Македонија македонците водат политика на осамостојување од Југославија, неговиот коментар е дека македонците, а во исто време се случува тоа и во Хрватска, не знаат што е тоа федерација и не знаат како треба да се однесуваат. Затоа во декември месец 44 година, 28 декември, 30 декември, одржано второто заседание на АСНОМ, каде што се испраќаат високи функционери од политичкиот врв на централното раководство, како Светозар Вукманович Темпо и Едвард Кардел и други српски раководители, каде што на заседањето идејата за самостојна и обединената Македонија, односно за осамостојување на Македонија и функционирање као самостојна држава, е осудена од сите и основниот заклучок на заседањето е дека единствено Македонија може да обстои во рамките на Југославија. Затоа првиот судар може би така директен и непријатен кој настанува помеѓу македонскојот иницијативен одбор Методи Андонов Ченто, Лазар Соколов, Киро Глигоров, Михајло Апостолски за една група македонски дејци наспроти Светозар Вукманович Темпо е решението кое го наметнал Темпо Видоје Смилевски Бато да биде примен за член на президиумот на АСНОМ. Ченто постои прашање, добро бе, ние правиме држава, кој ќе биде орган, тој што ќе управува со таа држава. И тука беше некоја расправа, ајде сега да не бараме некоја посебно име, у Русија го викат президиум, па и ние да го наречеме президиум. Добро, колективно тело. Е сега кој ќе бидат членови. И почна разни предлози, по едно време, Страхил Гигов дигна два прста. Ченто, ја имам еден предлог.
кој во президиумот да влезе Видое Смилевски Бату. Абе, кој ти е тој? Абе, вика, како не знаеш, тој е голем комунист. А? Чути он ништо. Абе, знае ли тој македонски? Е, па сеја дали знае. Меша малку. И да биде човек што не знае македонски у президиум. А? Абе, зошто бе? Ќе научи тука. Знае што ја тебе ти кажа, нека. Што ми е толку добар комунист, си го земете у Централниот комитет. Во едно време, еве ти го страхил, ама со него иде темпо. Дојде и застанат за Ченто. А вие така, овој Бато, не го примате у президиум. А Ченто ни глава да обрне. Слушај, другар темпо, ти не си член на овој форум. Вика, немаш право на збор. Овој не може да дојде на себе, се црви целиот. Се сврте и вика, Чето да ми се формира, ќе си одам одму Србија. Е, добро, вечерта, пред да вечераме, не собра сите нас од иницијативниот одбор и мислам да беше Борко Темелковски ни саопшти дека е образована комисија да утврди одговорноста наша заради националистичко скршнување. Главниот, тој што не испитуваше, беше Видое Смилевски Бату. Него го назначиле, кои се другите членови, не ни кажа. И сега настана еден судир меѓу овие пролетарски трибуни и овие патриотски трибуни во президиумот. И чека почна да се соднева. И на една седница на чека во летото 45-та година оценета е таа цела група со Ченто, Влахов Старио, Влахов Младио, Киро Глигоров, Лазар Соколов, Каджи Панзов од Пирузе, Павел Шатев, како антипартиска група. И дадена е директива да се следи доле во организацијата, сигурно и на органите на безбедност. И тога настанува еден овај судер. Во овој период веќе македонските кадри се наоѓаат во немилос. Почнува едно следење нивно на селото, нивно на сите нивни настапи јавни, на нивните искази. Така се следи Шатев, се следи Петре Пирузе Мајски, значи Димитар Влахов, сите овие македонски дејци кои пред Втората светска војна се бореле за обединување на Македонија, нивните изјави и нивното движење целосно се следи, бидејќи тие го поставуваат прашањето за обединување. Од другата страна стоеше едно тврдо, така да се каже, комунистичко крило со Цветко Зуновски Абас, Страхил Гигов, Лјупчо Арсов. Значи, тоа беше на група на ортодоксни догматски комунисти кои сметаа дека македонското прашање дефинитивно се решило со на второто заседание на Авној и дека македонскиот народ го искористил своето право на самопределување до оцепување токму на ова второ заседание, иако знаеме историски факти дека ново заседание не присуствуваше ниту еден македонски делегат. Сега Лазар Колишевски не само како партиски секретар, туку и од позиција на председател на Народната влада во Македонија има огромна политичка моќ и директно заедно со сојузна ОЗНА почнува една хајка за дисквалификација на македонските така наречени автономисти и сепаратисти. Значи, уште во текот на 45-та година Венке Венко Марковски почнува да паѓа во немилост, бидејќи почнува да се девалвира неговите поетски уметнички дела, што значи дека тој постепено ќе биде и политички ликвидиран, односно дисквалификуван. И многу други македонски интелектуалци, како што бил Петре Пирузе Мајски, Хаджи Панзов, Емануел Чучков, како еден непартиски кадар кој бил министер за Македонија во Југословенската влада, Јордан Блажевски, како началник на одделението за аграрна реформа и колонизација при Министерството во Македонија. Исто така, Димитар Влахов е повикан во Белград, каде што според одредени записи, кон него многу некоректно се однесувале и всушност бил
ставен во изолација. По доаѓањето во Југославија, Влахов продолжува со публицистичка работа, но се занимава и со политичка дејност. Станува подпредседател на Президиумот на Федеративна Народна Република Југославија. Сега во Југославија ја имаме само Вардарска Македонија. Во нашата Федеративна Југославија ние сакаме да влезат и другите две македонски области. Наше е правото да бараме обединување со Егејска и Пиренска Македонија и тоа право не може никој да не го одрече. Додеше тие луѓе беа мало занесени со една илузија за создавање на обединета Македонија, која беше илузорно да се направи. Преди се заради отпор на западните сојузници, начело со Голема Британија. Ново прашање не беше само проблемот на обединувањето. Овие македонски кадри пред се се спротивставија на недемократските методи на владење на комунистичката партија. Го дигнаа гласот против ликвидациите без судски одлуки, не ги прифаќаа насилните методи на одземањето на приватната собственост во градот и селото. Записникот ЦК на стои пленум 45-та година без дата и една од точките е скрашнување во партијата и фракционаштво, а другата е од 18.8.45 година на седница на окружните комитети, на секретарите на окружните комитети, на која во присуство на другарите Лазо и Абас, инструкторите Лилјана, Вера Ацева, Владо Стругар, Влаже Талески, Крсте Црвенковски, како и другарите од кадровското одделение, исто така како точка 4 се разгледувало за скретањето на нашата партија и фракционаштвото. На овие две седници е осудена активноста на оваа група. Сите тие биле етикетирани како сепаратисти и антипартиска група и се донело решение кон нив да се преземат поединечни мерки. Капанко не подлегна на раководните структури, односно на номенклатурата на партијата и изразуваше своје мислење по проблемите што се однесуваат до македонското национално битие, до македонското национална револуција, особено во периодот на 24-25 година, кога меѓу Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија за Македонија дојде до спор во поглед на перспективата и развојот на македонското национално револуционарно движење и Панко не ја прифати директивата, заправо не прифати рестриктивниот однос на Комунистичката партија на Југославија кон македонското национално движење. Тој од секој пат бил за обединета Македонија. Бил за посебна македонска држава, која ќе биде равноправна со другите држави на Балканот. Ни под бугарско, ни под српско, ни под друго некое. И тоа е она што Панко Прашнаров народот му плускал и народот, да кажеме, значи, имал со големо почитување. Практично, Панко Прашнаров во инициативниот одбор, кога води, во тој инициативен одбор начело со Ченто сачинува скоро македонска интелигенција. Тука имаш скоро тој инициативен одбор е од лица интелектуалци. Чистењето на интелектуалците од локалниот терен било многу погубно за Македонија, бидејќи со овој дел уште во декември месец 45-та година Лазар Колишевски настапува со критикување на интелектуалците и бара во раководните структури наместо интелектуалците да биде вклучен работнички кадар. Тоа е фактички повторување на она теза која Светозар Мукванович Темпо ја поставува од текот на Втората светска војна, дека односно првото етикетирање на македонската политичка сцена е етикетирање за интелектуалштина. И самиот Темпо тогаш настапува, вика, нам не ни треба многу школован кадар кој мисли со својата глава, нас ни треба здрав работнички селски елемент во партијата, кој не знае многу да зборува, но и кој ќе биде одан на нашата партија. Значи се бараат луѓе кои не размислуваат, кои ќе бидат слепи извршители на директивите. Е таквите личности во Македонија ги предводи Лазар Колишевски со неговите најблиски соработници, од Страхил Гигов, не знам, Лјупчо Арсов, Видој Смилевски, потоа Цветко Зуновски Абас,
Злате Билјановски и други кои понатаму ќе се вклучат во тој систем на репресија кој ќе биде вршен врз македонската интелектуална промакедонска струја. Носители на таа политика биле пред се интелектуалните кадри кои во годините пред Втората светска војна се бореле за обединета, независна и суверена Македонија. Во меѓу тие личности од периодот пред војната спаѓаат Павел Шатев, Димитар Влахов, потоа Крсто Гермов, Шакир, потоа и овде спаѓа и Методи Андонов Ченто, Емануел Чучков и други. Меѓутоа, во текот на војната кон оваа група се приклучуваат и Петар Пирузе, Киро Глигоров, Лазар Соколов, Венко Марковски, Апостолски и други. Иднината на Македонија, оваа група, да наречеме група, овие луѓе ја гледале пред се во федерација со некој од јужнословенските народи или поширока во Балканска федерација. Меѓутоа, на принципот на сувереност на државите, на секоја од нив. Целокупната ваква активност на овие, на овие лица по осудувањето, по осудата, секој од нив бил ставен под, да речеме, под присмотра и еден по еден почнало да ги да ја напуштаат политичката сцена. Ченто секако си има свое место во историјата на Македонија како прв председател на АСНОМ. Меѓутоа, ова сега што се прави не е тоа Ченто, што се прикажува за Ченто. Дури еден историчар говори за некаков Чентовизам. Ченто беше голем македонски патриот. Во војната, во 42 година, влегол и во партија и беше комунист. Во 43 година, на повик од Кузман Јосифовски, Ченто излезе во партизани, ама Ченто не беше нити функционер во војната, нити пред војната, нити како, за која и да било работа не беше иницијатор. Во март 46 година Ченто е принуден да поднесе оставка, понатаму во април месец веќе се потврдува неговата оставка, разрешење од сите функции за летото во јули месец да биде уапсен и во ноември 46 година од 19 до 23 ноември да биде одржан првиот сталинистички голем процес кој се одржал во Југославија. Постоеше цела организација, импровизација Ченто да биде ликвидиран на денот на апсењето и тоа да се представи како бегство преку граница, односно дека е ликвидиран, убиен на граница. Во истото време, една ден дојде Вртановски Стојан и ми кажува, дали знаеш нешто ново, не знам шо е, рече, оти има наредба, од видео Смилјовски, рече, кај ќе се најде Ченто, одма да се врати, да се затвори, кај да е? И не му рече да те јаде дјаволот. Кај знаеш ти? Па рече ми прочитаа наредба. А види ли ти наредбата? А види. Ами кај го најдот Ченто? Рече од дома го земе рече. Ами дело кај го терат? Одма рече тамо в порта, кај порта го затераме и од тамо рече го земе и Ченто и Неделко, а Митре рече од дома го земе Митревски. Човек ми зборуваше дека учествувал во таа единица на границата негде кај Витолиште тамо Мариовско. Кога им рекле, вечерва, ќе имаме податоци, Ченто ќе бега за Грција, треба да го апсиме. И ние рече, чекавме цела ноќ, стана таму на 2-3 километра од нас една покотница и дојде еден од командирите и рече, Ченто ја заловен на граница, затоа пукав. Ченто е практично апсен пред својата порта во улицата во Прилеп. Фактот дека се виде дека Ченто е во Прилеп тој ден, не даде можност да се оствари тоа сценарио да биде и физички ликвидиран. Самиот чин на апсење не беше извршен од кадар на таја озна, на битолската озна, мислам, него беше специјална екипа подготвена од центарот во Скопје и испратена во Прилеп која го изврши тој чин. Јас, за да бидам искрен и сега, после толку години,
Јас бев во таква ситуација, јас тоа исто ќе го извршев. Али мене не ми се довери тоа. Мислам, јас ќе го апсе. Без обзира што ова се што го кажав, јас го знам тоа. Затоа што јас како комуниста сум индоктриниран човек, не бев запален човек, не можев да резонувам како што сега резонувам. Ги изнесо насуд. Јас и сопругата негова бевме Скопје на судејне. Во судницата кога влегов, јас ги препознав меѓу судите овај Чашуле и Благоја Поповски. Дони ми седе ко присутни, Цири Вири и од Борко Талески мајка му. Методија го донесо со двајца милицаи среде. За тоа време дојде една група доста млади, кој јас тога шо бе млада. Сите беа појќе девојки. Го прашува судите Методија, зошто си сакал да бегаш на граница си фатен и зошто си сакал да бегаш? Тој замоли да одговорам. Тој одговори, не сум фатен на граница и не сум сакал да бегам. Во името на народот. Скопскиот окружен народен суд го осудува Методија Андоновченто на 11 години лишување од слобода со пресилна работа и 5 години губење на граѓанските и политичките права, како и конфискација на најдените предмети кај него. Во времето на издржавањето на казната, во Идризово бев запознат со Ченто, првиот преседател на Методија, односно на Македонија. Во тоа време, он беше изолиран, посебно сам. После 50-та година, него го пуштија во нас, во затворниците, во сети затворници. Го испуштија и го пратија право на циглана, на најтешката физичка работа. И факт е, вистина е, тоа, оти тоа го потврди многу честен човек, тоа е Димовски сведок, Димовски сватот, партизанското име му е сватот, кој беше чувар во истражниот затвор во Скопје и на кој што му беше, кој што кажа дека од предпоставените негови му дадоа две пилули и му рекоа ќе ги чуваш под ключ, кој ќе ти речеме ќе му ги ставиш во јадењето на Ченто. Он кога е донесен во затворот, испразнат е целиот ходник. Тој ключот беше кај мене, никој не смееше таму да влезе. Никој не смееше не да влезе, него да призне на пенџер не смееше. Што ти не? Апси пилули има. За. Нема педен пилули, ја бртев кај мене како управник на истражен затвор. Тоа беше едино најповерливо лице во полицијата. Јер он не требаше да излева на суд. Он требаше да биде ликвидиран. По затворањето на Методија Андоновченто, набргу еден по еден беа политички дисквалификувани неговите суидејни другари, автономисти и сепаратисти. Неголемиот дел од нив завршија етикетирани како приврзаници на резолуцијата на Информбирото во периодот на судирот Тито Сталин. Дури во овој период еден од најблиските соработници на Методија Андоновченто, Лазар Соколов, во февруари 45-та година во Белград држи едно предавање за економската самостојност во Македонија. Да се зборува за економска самостојност и за било каква самостојност и за било какво право на самопределување во период кога Тито ја градеше цврстата централизирана држава со цврст монолитен центар
кој беше политбирото на ЦК Капеју и врвот на тоа политбиро неговиот култ и личност. Значи, сето ова, ваквите настапи, барања за некаква економска, политичка или било која поголема слобода и самостојност од страна на македонските кадри, значи, беше оценето како антипартиско и антидржавно делување. Значи, на таа линија почна да биде девалвиран Ченто, да биде девалвиран и Лазар Соколов како негов најблиз соработник. Лазар Соколов припаѓа на генерацијата македонски интелектуалци, созреани во периодот меѓу двете светски војни, на генерацијата која застана цврсто за изградената македонска национална свест. По завршената гимназија во Куманово и Скопје, образованието го продолжува на Универзитетот во Загреб, на Економско-комерцијалната висока школа. Соколов спаѓа во основоположниците на МАНАПО, Македонско народно движење, кој имаше антирежимски, демократски, национално-ослободителен и антифашистички карактер. Станува член на акциониот комитет и работи врз организирањето на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ. По војната, обавува високи државни функции во Белград, но станува доследен на линијата која е застапувал Методи Андонов Ченто. Неговите критики на недемократските методи на работа на комунистичката партија, на идејата за создавање на независна Македонија, били искористени за тој да биде политички дисквалификуван како информбировец. Бил сменет од сите должности, а на 20. јули 1950 завршила кривичната постапка, пошто бил испратен на обштествено корисна работа на Голи Оток. Венко Марковски, авторот на првата збирка поезија на македонски јазик, со целата своја љубов кон Македонија, се вклучува во НОП. Неговата појава значела силен поттик на борците во текот на борбата. Заради неговите ставови за обединување на Македонија, во 1946 година бил исклучен од редовите на Комунистичката партија на Македонија. Во 1949 година бил суден заради неговите стихови посветени на Сталин, но по интервенција на светскиот пен клуб бил ослободен. Но ослободувањето било условено со пишување на покајничка изјава, која ја пишувал со вперен пиштол во слепоочницата. Изјавата била објавена во Нова Македонија, со цел да биде јавно понижена неговата личност. Во 1956 година, Венко Марковски прв јавно ја обзнанува суровата диктатура на Јосип Броз во својот труд «Современи парадокси». Заради оваа поема, бил испратен на 5-годишно обштествено превоспитување на Голи Оток. Емануел Чучков спаѓа во групата на македонски национални борци. Како интелектуалец, се вклучува во Акциониот народно-ослободителен комитет во текот на Втората светска војна, кога бил избран и за подпредседател на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ. Подоцна како подпредседател на АСНОМ и како министер за Македонија во Националниот комитет за ослободување на Југославија, ги застапувал македонските интереси, барајки српските колонисти да се иселат од Македонија како експоненти на поранешниот големосрпски режим. Истовремено, заедно со Ченто, бара интегрално решавање на македонското прашање. Заради овие негови ставови, е прогласен како автономист и сепаратист. Павел Шатев, последниот македонски гемиџија. Неговата единствена идеологија беше слободна и обединета Македонија. Заради неговите длабоки патриотски чувства и непреклонување кон комунистичката идеологија, беше изложен на невидена репресија. Човекот кој не беше убиен ниту од турскиот султан, ниту од бугарскиот цар, беше затворен и измачуван во собствената македонска држава, прегладнет и премрзнат. Ја дочека смртта во притворот во Битола, при крајот на јануари 1951 година. Владимир Полежиновски, правник, доктор на науки од Сорбона, првоборец и носител на партизанска споменица од 1941 година.
еден од секретарите на АСНОМ и еден од творците на АСНОМските документи. Настрадал за време на судирот на Комунистичката партија на Југославија со Информбирото. Без судски процес, во јануари 1951 година, бил лишен од слобода и одведен на Голи Оток, каде останал до 1954 година. Панко Брашнаров, што е доведен до таква судбина, до една трагедија, по моје длабоко убедување, не е прашањето резолуцијата на Информбиро. Неговите ставови во однос, да речеме, на против српските училишта, во однос, да кажеме, против колонистите, негово прашање против делување на одредени српски официри кои се тука стационирани во Македонија. И сите тие негови ставови, кои ги завзима со други раководители, кои се и други македонски прогласени во на антипартиска, непријателска група, да не ги броиме имената и така натаке, тие се причините за Панко Брашнаров да се затвори, да се дај под истрага. А прашањето на Информбиро е форма, мотив, да се најде, значи, мотив. Оти практично, што покажува? Е донесено решение за негов притвор, исклучиво на српски јазик, подпишан од мајор, значи, Цветковиќ, да Панко Брашнаров ни Скопје ширел лажни вести и го вознемирувал, граѓаните во Скопје и со тоа направил прекршок. И како резултат на тоа, Панко Брашнарова се прати 24 месеци на Голи Оток на поправителна работа и така натак. И Панко Брашнаров е испратен, значи, на Голи Оток. А во 1950 година го донесува и Панка Брашнар таму, на Голи Оток, и заедно се сретнавме. Шо заради тиве, Панко Брашнар, шо знам, вика, ете и мене ме донеса и шо ќе правиме сега овде. Шо ќе правиме, викам, како, условите на живот беа многу тешки, храна слаба, физичка работа многу тешка, и човекот, као стар, не можеше да издржи таа физичка работа. И враќајќи се еден ден од работа, човекот, дали од Сунченица или нешто друго, важно, падна на патот. И кога еден од докторите рече, они више починат, за него нема ништо више. Сахранет е над амбулантата на Голи Оток, на околу 200 метра, а не е само он, таму има и друзи у тие гробишта. Петре Пирузе Мајски е роден 1907 година во Охрид. Основоположник на првите цивилни и воени органи на слободната македонска територија. Член на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ. Учесник и член на АСНОМ. Учесник во редактирањето на предлог документите донесени на АСНОМ. Учесник во конституирањето на првата македонска држава. Член на АВНОЙ. Член на Президиумот на АСНОМ. Прв повереник министер за правосудство на македонската држава, основоположник на судските органи во македонската држава, судија во Врховниот суд на ФНРЈ, заточеник на Голи Оток, заедно со Ченто, Брашнаров, Шатев и други. На Голи Оток развиша се сретна ова енушка со Пере Пирузе, кој беше, зашто тој беше стафен во кафес, онака заграден, да нема контакт со луѓето, нити со затворници, нити може да види, ни видело да види. Он цело време, тоа е со поголем дел од тоа, беше во овај, тој шо викат кафесот, разбиш. И со него, кога се срдеме, се жалеше од голема тортура. На него и тешко зборуваше.
на голи отдох ние перед Пирузе и останалите работавме тежка физичка работа. Камен, со камен го кршавме. Ни дава чуски от 10 килограма да го кршиме каменот, да вадиме мервир, некои за да го продаваат тој мервир. И носиме трагач со камен. Двајца напред, еден напред, еден назад. Тие трагачи, тежина најмалку беа од 20-30 килограми рибиш. И то многу дошло влијаеше на нашето здравје и одевме најмалку по 20 километри далечина да го носиме тој камен. Има некој луѓе на кој кои оставија печат во македонската историја, а ние не им се доволно одолжиме. Петре Пирузе имаше свест за своето значење и своето битие во рамките на нашата историја. Неколку дена пред смртта на еден функционер, кој дојде да го посети, а он го прими, беше благороден. Он знаеше да простува и во тоа беше неговата големина и неговата храброст. Јас велам само храбрите простуваат и тој го прими тој човек и му рече само толку. Правевте се што правевте. Направивте многу работи. Се направивте. Се што може човек на човека да му направи. Тешкоти и несреки и зло. Меѓутоа, историјата на Македонија без мене не можете да ја пишувате. Да знаете, јас сум дел од таа историја. И тоа останува. Тоа е нешто вечно. Ченто Пирузе Брашнаров Шатев, Соколов Полежина Апостолски Гермов Влахов Атанасовски. Редица други македонски дејци, именувани за автономисти и сепаратисти, ја имаа таа несреќна судбина да бидат ставени во арсеналот на идеолошките непријатели на комунистичката партија, како група која се спротивстави на недемократските методи на владење на партијата. Група која не го прифати како дефинитивно југословенското решение на македонското прашање. Прогласени за непријатели на собствената држава заради нивните национални и патриотски чувства, беа жртви на комунистичкиот режим, а нивното име и действување табу тема на македонската историографија до крајот на 80-тите години на 20-тиот век.